Општина Струмица со години наназад негова добра соработка со речиси сите амбасади и дипломатски представништва во нашата земја. Но не повитен е фактот дека една од најплодните соработки ја има со амбасадата на Република Италија. Затоа сведочат бројните реализирани проекти и манифестации, како што се отвореното италијанско ќоше во Струмица како прво такво во државата, неколку годишното одбележување на светската недела на италијанскиот јазик и култура во нашиот град. Поддршката на активностите на италијанскиот културен центар Джакомо Леопарди во Струмица, проектот размена на културни вредности и искуства и редица други. Како резултат на таквата успешна соработка помеѓу италијанската амбасада и општина Струмица, се случува и овој вечерашен исклучително убав и редок настан кој ги спојува културата и спортот, или по-конкретно фудбалот и фотографијата. Ова изложба која вечерва имаме на показ е насловена La Prima Volta, или за прв пат, а е авторско дело на познатиот италијански фотограф Матео Де Майо. Самиот наслов на изложбата укажува на еден историски успех на македонскиот спорт, особено на фудбалот, а тоа е првото учество на нашата фудбалска репрезентација на едно официјално европско првенство, кое се случи минатата година. Ете тој прв пат за македонската фудбалска репрезентација е темата, односно предметот на интерес на објективот на Матео Де Майо, од кој произлезе и оваа изложба за прв пат. Споменатиот фотограф, заедно со новинарот Козимо Бизари, пропатувале из нашата држава за да ги представат нејзините жители и нивните емоции поврзани со Европското фудбалско првенство и очекувањето од настапот на македонската репрезентација на истот. Репортажата е реализирана со поддршка на музејот на современата фотографија во Милано, магазин Кундичи и Фудбалската федерација на Македонија. Тука се и уметничките слики од повеќе фудбалски клубови од Северна Македонија, меѓу кои се и они од фудбалскиот клуб Академија Пандев од Струмица. Иако оваа изложба ќе биде поставена и во други градови низ државата, сепак сметам дека поради Горан Пандев, кој речи си целата своја интернационална кариера ја помина во Италија, но и поради тоа што беше најзаслужен за историскиот пласман на македонската репрезентација на последното европско првенство во фудбал, изложбата најмногу и прилега на нашата Струмица.